честитам во мое лично име, во име на граѓаните на нашата општина, овој ден, Светски ден на детето, воедно да се заблагодарам најпрвин на учениците, а потоа и на професорите и наставниците што денеска дојдовте да не посетите во општина Куманово. Ни правите голема чест со тоа, бидејќи овде на маса јас не гледам само ученички и ученици, туку гледам и идни одговорни граѓани на нашата општина, а веројатно помеѓу нив ќе има и некој иден градоначалник, судија, полицаец, министар, сите одговорни функции кои што го сочинуваат нашето Куманово и наша Република Македонија, за да биде една убава, достоинствена и стабилна држава. Сакам да ви посакам на сите многу успех, да работите вредно, да постигнувате одлични резултати, да ги слушате првенствено вашите родители, а потоа и професори и наставници, учителки и учители, бидејќи тие се вградуваат во вас и даваат голем допринос во делот на вашето севкупно образование, кое што го стекнувате уште од најмалата возраст. Воедно сакам да се заблагодарам и на професорите, и на Здружението на просветните работници, и на Здружението за грижа и воспитување на деца, бидејќи давате голем допринос да се одбележува овој празник. Доколку не сте вие, веројатно и ќе се позаборави. Но вие сте причината да не потсетите дека постои нешто вакво. Општина Куманово ви стои на располагање за реализација на сите можни проекти кои што ги планирате, за секој вид на соработка, бидејќи иако располагаме со скромни финансиски средства, душата е богата и сметам дека можеме многу да постигнеме, барем на база на добра волја и на волонтеризам кој што се покажува од сите вас. Во овој период, еве, сега ќе бидат една година уште малку како ја извршувам оваа одговорна задача која што ми ја дадоа граѓаните да го менаџирам и водам овој град. Во овие моменти кога ме посетуваат учениците и ученичките, ми се најубави и најмили и уште еднаш ви благодарам на сите.